Овој народ, исто како Струмица, заедно сме, обединети, сплотени. Почитувани пријатели, ми правите и мене и на оваа екипа од Втората изборна единица голема чест. Ова присуство овде е пишување наша заедничка историја на нашата Македонија. Сплотени, заедно, здружени, има да пукне Груевски и Ахмети кога не гледат. Се гордеам со целиот мој народ. Ова што го правиме заедно е навистина современа македонска историја. Заедно, сиве овие години и месеци, го распукавме режимот. Еве го сега, прснат е на парчиња, растурен е режимот, затоа што сме единствени, затоа што сме сплотени, затоа што се бориме за живот во ова наша заедничка Македонија. Стоите рамо до рамо со мене и заедно ќе им покажеме дека има живот во ова наша Македонија. Поголема беда и сиромаштија немало во Македонија. И таа пуста сиромаштија хара секаде, и во моето Муртино, и овде во Рачиново, и во Скопје, и во Битола, и во Куманово, и во Тетово. Насекаде. Исто боли солзата на мајката Албанка и на мајката Македонка, што не го има своето дете и внуче околу неа, што ни заминаа младите. Оваа бела чума на напуштање на млади луѓе од Македонија не бира етнички заедници, не бира дури ни сиромашни и богати. Ни се преполовија селата, останаа празни градовите. Ова заедно не обедини сите и ова единство ќе го донесе животот подеднакво за сите граѓани во ова наша Македонија. Целиот овој период тропат глупости. Не им е јасно, ама ќе им стане јасно на 11 декември во недела. Федерализации и кантонизации, рече Оливер, јас ќе ви потврдам, ќе има конфискација. Се што украдоа од овој народ има да вратат до денар, до евро, до долар, се има да вратат. Сите очи се вперени во Македонија. Сите викаат дали е можно. Оваа вечерва и слика што ќе го заокружи целиот Балкан, ќе им стане на сите јасно дека е можно. А на 11 декември, кога ќе ги видат гласовите, ќе го ставиме печатот, заедно сите што го испишавме. Печат само ќе ставиме дека можно е со оваа мултиетничка Македонија, заедно, здружено, сплотено, да испрати порака на соживот и на единство, за живот единствен на сите во Македонија.